Нова финансиска подршка ќе добијат 11-те општини од Источниот Плански регион за реализација на еколошки проекти поврзани со заштитата на животната средина околу реката Брегалница. Парите повторно се обезбедени од владата на Швајцарија, а доаѓаат како продолжение на претходно успешно завршената прва фаза, во која сите тие добија по 50.000 швајцарски франци за реализација на инфраструктурни зафати. Центарот за развој на Источниот Плански регион наскоро ќе започне постапката со која на општините ќе им се овозможи да ги пријават проектите со кои ќе аплицираат за неповратните средства. Ќе го објавиме и повикот за мали инфраструктурни проекти од околу 16.500 швајцарски франци, зборувам бруто, кои што ќе се доделат на неконкурентна основа на сите општини, а ќе бидат поврзани со заштита на природата, од оној вториот проект што го добивме од Швајцарската конфедерација, а тоа е зачувување на природата по течењето на река Брегалница. До крајот на овој месец, Центарот за развој на Источниот Плански регион ќе го објави и повикот за пријавување проекти за големиот грант од 1.300.000 швајцарски франци. Тој не се однесува на сите општини, односно ќе се доделува на конкурентна основа. Овој проект можат да го добијат само они општини кои што ќе имат на вистина квалитетни проекти, односно овие средства, може да се финансират два, максимум до три големи проекти. Ке видиме сега обштините како и со какви проекти ќе аплицираат и на овој втор повик. Според Здравева, и овие проекти што ќе ги пријават обштините се поврзани со заштита на природната средина околу течението на реката Брегалница, односно треба да имаат инфраструктурен карактер со пошироко регионално значење. Со предходно обезбедените 2,5 милиони денари што ги донираше швајцарската влада како дел од првата фаза, Општина Кочани аплицираше со проект за изградба на нов бунар за вода за пиење како дел од системот Градовски Орман. Условот што го определи донаторот беше проектот да се реализира до крајот на 2014 година.